тука се осети многу јако и долго време, 25 секунди траеше. Јас и мојата фамилија живееме во двор, во куќа со двор, не сме во зграда, а во зградите се многу појако осетени. А ние сме во двор, бевме во двор, така да и ние го осетивме многу јако, се уште ми стојат, ми доаѓа гласот од куќата како се, какви звукови беа. Така да се предстрашивме, а до сега има 144 мали земјотреси од моментот, од првиот земјотрес.